В услови на вонредна состојба, кога собранието е распуштено, техничката влада доби широки овластувања, а граѓаните ограничени права. Според една анализа на МАНУ, само до 30 април, до крај на месец април, биле донесени 137 уредби со законска сила. Колку владата транспарентно работеше и ги носеше овие уредби, но и за процесот на јавни набавки, во оваа република разговараме со Робет Поповски, министер без ресор, задолжен за јавност, отчетност и транспарентност, и со Герман Филков од Центарот за граѓански комуникации. Добар ден за двајцата. Добар ден. Господине Поповски, во време кога се прогласи вонредната состојба, многу права на граѓаните беа дерогирани. Она што и се забележува на владата е дека не слушнавме јасно врз основа на кои параметри се носеа одлуките. Ке цитирам една анализа на Центарот за европски политики во кој што вели ретко за која мерка беше наведено, зошто истата се носи и каква е проценката, влијанието од донесувањето на таа мерка. Знаете, никој не може да каже дека работите идеално се одвиваат, бидејќи не постои институција што може да биде 100% подготвена од сите аспекти да ги менаџира состојбите. Дополнително водете сметка дека огромен процент од вработените беа или се уште се дома, дека капацитетот на институциите е многу намален и дека правиме до максимум што можеме како влада, имајќи речиси секојдневно седници, да ги менаџираме состојбите кои што се менуваат и се менуваат не само од ден во ден, туку од час во час. Јас го разбирам интересот на јавноста, која што се повеќе сега говори, до детали да ги знае сите процедури и постапки, како се носени уредбите, каков е нивниот ефект, и финансискиот дел, и секако и другиот дел, но необходността, потребата, начинот на кој што се донесени, склучените договори за набавки и така натаму. И токму од тие причини, во финална фаза на подготовка сме на една алатка за отчетност, која што би требало да ги содржи, да дополни она веб страна на владата која што е поврзана со корона и ги дава сите информација. Ова алатка ќе содржи пет компоненти. На почетокот првите три ќе бидат метнати, значи јавните набавки, исплатите и трансферите и донациите, а потоа со тек на време многу брзо ќе ги додадеме и субвенциите и на крај пресметка на заштедите на сето она што е направено во рамките на буџет. Во време кога владата рековме дека има широки овластувања, се очекуваше и одговорноста и транспарентноста на владата да биде поголема од редовно време, нормално време. Зошто ги укинавте, да речеме, редовните пресконференции на владиниот портпарол, а имаме известувања, само писмени сообщенија за она што се одлучувало на владата? Мислам дека не сте во право кога ова го говорите. Свесни сте дека во првиот период на ескалирање на кризата фокусот беше на здравствената состојба и максимално транспарентно, отворено, министерот за здравство, премиерот, сите клучни министри во владата, луѓето од Комисијата за заразни болести, постојано беа пред јавност. И до ден денеска е тоа така. Неслучајни се и овие анализи и показатели кои што говорат дека над 80% од граѓаните исклучителна доверба имаат во начинот на кој што владата ја менаџира кризата. На владините седници беа носени одлуки кои што не се директно поврзани со здравствената ситуација. Тоа се многу мал број на одлуки, сите тие се јавно објавени и верувам дека не предпоставувате дека животот ќе замре во земјава заради ситуацијата. Има тековни работи, особено поврзани со компании кои што се активни, поврзани со други активности во општеството кои што мора да се случуваат. Например, не можевме да го оставиме јавното сообраќајно предпријатие Скопје без нафта заради една ситуација во која што се најде, а мораше таква уредба да биде донесена. И така натаму, и така натаму. Но, велам, најголемиот дел од уредбите се поврзани со кризната состојба и тие постојано се објаснуваат. Другите се јавно објавени, меѓутоа коментирањето нивно е во втор план затоа што клучно е како се справуваме со кризата. Врз основа на што ги носевте одлуките поврзани со здравствената состојба? Врз основа на препораките на Комисијата за заразни болести, секој ден има кризен штаб кој што ги анализира состојбите и потоа има седница на влада по потреба, речи секојдневно, некогаш има мали паузи и тогаш се носат финалните одлуки на седница на влада. И никој не е поголем експерт од нив за да може таква авантура да се прави и да предлага работи или да инсистира да се носат одлуки кои што не се одесуваат со реалност, а освен министерот за внатрешни работи,
кој што настапува од своја позиција, вели за се мора да се контактира и да се консултира со неговиот лидер и предлага работи што се небулозни. Од една страна, ВМРО ДПМН е против вонредна состојба, од друга страна, Тјулев на минатата седница на влада, токму таа кога се олеснува мерките, бараше полицијскиот час до 19 часот, од 19 часот да важи, коментирајќи дека граѓаните се во една хаотична состојба и така натамо, и сето тоа прави мала конфузија, меѓутоа генерално велам дека кризата се менаджира на највисоко можно ниво и тоа го потврдуваат и граѓаните. Ви благодарам, господине Поповски. Герман, како ја оценуваш транспарентноста на владата во овој период? Главна препорака секаде во светот е во услови на криза транспарентноста уште повеќе да се зголеми, бидејќи и ризиците од корупција се зголемуваат, а транспарентноста како една контратежина на корупцијата треба исто така да се зголеми за да не надвладе корупцијата. Мислам дека кај нас тоа не се случи. Немаше зголемена транспарентност, дури според нашите, да кажам, искуства, имаше дури и намалена транспарентност. Повторно ќе кажам во оној дел во кој што ние работиме, а тоа се јавните набавки и пристапот до информации од јавен карактер. А сега ќе образложам. Еве конкретно, малку и пред да почне кризата, испративме барање за пристап до сите министерства и до сите општини. Дали верувате дека 24 дена е просекот на примање на одговори? Мислам, немавме војна. Да кажам дека имаше министерства... Јас не знам на што се должи, меѓутоа некои, неколку институции се јавија, кажаа дека рокот нема да го почитуваат, значи, бидејќи луѓето што треба да го обезбедат тој податок се на одмор. Ние, значи, како да кажам, имаме разбирање за кризата, и тоа да трае 24 дена, просек зборам, значи имаше и над 30. Но, од друга страна, има министерства, одбрана, кое што одговори за 8 или 9 дена. Други три министерства одговори исто така брзо. Баш би сакал да ги спомнам. Здравство, локална самоуправа и правда. За јавните набавки, околу заклучоците на владата, два што беа многу, многу, многу влијателни врз јавните набавки. За заклучоците, првиот заклучок беше да се, значи, да не се набавуваат непотребни трошоци, значи непродуктивни расходи, зборам возила, опрема, мебел и такви работи. За тој заклучок јавноста дозна кога владата многу денови после донесувањето на заклучокот го испрати на бирото за јавни набавки, а бирото го стави на својата веб страна и го испрати до институциите. Бидејќи беше хаотичен заклучокот, се донесе нов заклучок, кој што исто така требаше време додека јавноста дознае за тоа. А мојата забелешка оди исто така и за неучеството комплетно на граѓанскиот сектор во било какво донесување на одлуки на владата во овој период. А треба да е противно. На општинско ниво ќе видите дека во речиси сите кризни штабови има представници на граѓанскиот сектор. Кај нас побараме преку Советот за соработка, кој што во овој момент не знам за што служи осените за тоа да се понуди на владата, кажавме што работи граѓанскиот сектор со листи на проекти, со листи на активности, побаравме наш човек да или луѓе да има представници, значи не да носат одлуки, да бидат таму, да наблюдуваат, да дадат совети, да дадат мислења, ништо не се случи по тоа прашање. Навистина е, да кажам, едно неедноставно да најдеш информација која што ти треба, еве од позиција на граѓански сектор, а притоа се сметаме за, да кажам, ука странка, знае каде да бара и како да бара. А замислете граѓаните како ги наоѓаат тие информации. Па двата огласи за уредбата за набавка интервентна на маски и на ракавици, можевте да се убиете и да ги најдете на сајтот на владата, беше многу тешко. А треба фирмите да ги најдат и да постапат по нив и да дадат оглас и да дадат понуда. Значи, да, тие ги има таму на сајтот, меѓутоа не може лесно да се најдат. Околу улогата на граѓанскиот сектор, пред малку има прашање, постојано сето она што доаѓа од граѓанскиот сектор се зема во предвид, но навистина ме изненадивте сега, јас мислев дека во штабот има и представници од невладиниот сектор, во владиниот штаб говорам, и ќе проверам зошто
не сте директно вклучени, како што велите, за да ви доставам комплетна информација која е причината. Кирман, сакам да се задржиме и на јавните и на итните набавки. Имате вие едно истражување, те молам накратко, значи што покажа вашето истражување? Накратко да кажам дека 120 и неколку набавки има до сега, за кој што знаеме, знае јавноста, а тука постојано тоа го потенцираме и мислиме дека има многу повеќе, меѓутоа не се објавени. За овие итни набавки, институциите не објавуваат оглас, туку преговараат директно со потенцијалните понудувачи, таков е законот, таква е процедурата, меѓутоа јавноста дознава за оваа набавка, кога ќе се објави известувањето за договорот и самиот договор. Тогаш ние ги анализираме. Гледаме дека многу институции веќе од половина преговарале или купиле само од еден понудувач. Мислим дека тоа може да се поправи, особено сега. Ајде, во првите денови не се знаеше кој има маска, не се знаеше кој има ракавици. Меѓутоа сега, мислам, маски и во трафики се продаваат. Така што веќе се преориентираа и производителите, веќе се снајдоа и бизнисмени. И маски има каде сакате, така што да се преговара само со еден понудувач, мислам дека не е баш вложена потребната, да кажам, посветеност за да се добие најдобрата вредност за потрошените јавни пари. Договорите се доста скромни, некои договори и пишува само заштитна маска. Ние знаеме десетина видови заштитни маски, од тоа зависи и цената. Па за да знаеме дали заштитна маска 50 денари е некоја со шиена кај Шнајдерка или е таа со некакви други трослојна за повеќе или така натаму, мислам дека треба да се прецизира описот. Околу цените постои големо шаренило, навистина големо шаренило, пак ќе кажам тоа е од една страна. Не се сите честни во оваа криза, некој сака и да заработи повеќе, значи од страна на бизнисот, меѓутоа од друга страна, и ако имате понуда од првиот што ќе налетате и ќе купите, цената мислам дека диктира баш тој понудувач. Ако имате повеќе понудувачи, тоа секогаш гарантира и пониска цена и повисок квалитет. И исто сакам да напоменам дека на пример имаше институции, еве здравство, после почетокот се консолидира, па на едно место ги објавија сите одлуки, сите овие преговарања и така натаму, што повторно ќе кажам не беше случај со владата и со генералниот секретаријат на владата. Вкупно до сега се потрошени повеќе од 1 милион евра преку овие набавки. И мислам дека во следниот период ќе треба да очекуваме и повеќе пари и повеќе договори, и затоа апелирам на институциите да ги објавуваат навреме договорите, затоа што секој трети договор е објавен со задоцнување повторно. Иако е рокот овде 10 дена, имаме 20-30 дена рокови во кои што договорот се става на веб страната, а знам дека служби за јавни набавки функционираат, си течат редовно и другите тендери, така што мислам дека, повторно ќе кажам, знам дека се луѓето еве работат од дома и капацитетите се редуцирани, меѓутоа баш на овие работи треба да се посвети најголема приоритет, најголемо внимание, и да се искористи кризата за нови лекции да се научат. И во областа на транспарентност, еве како што кажа Поповски, исто тој нов портал, да кажам, централен, каде што ќе се групираат овие информации, бидејќи еве на пример донации, ние немаме на едно место список кој донирал, колку донирал и што е најважно можеби каде и како завршила таа донација, кој ги добил тие средства. Свесни сме. Хаос беше на почеток. Никој не знаеше како ќе се движат работите и јас сум пресреќен што денеска првата и основна задача што ја имавме е тоа да спасиме многу човечки животи, кривата да не расте, да не се преоптеретат болниците, да ја менаджираме состојбата и да немаме уште поголем хаос и непосакувана состојба. Меѓутоа, од друга страна, точно е дека треба да се поправаме и ќе се поправаме од ден во ден, од аспект на објавување на информација. Меѓутоа, зарем некој очекува дека негде во средина на март можеше да се разговара за цена на маски, на ракавици, на респиратори? Немаше. Значи, на влада сме разговарали, има ли некаде на пазарот во светот
Вие се сеќавате, имаше информации дека големи држави на аеродроми си ги крадат една од друга, доаѓа во кеш и го платја авионот, на место во една земја, оди во друга земја целиот тој контингент на маски, ракавици, што и да е. Инаку, од аспект на тоа колку е донирано, јас податоците што ги имам, говорат вака, од во Министерството за финансии, дека донирани се, на сметка на Генералниот секретаријат на влада до сега се стигнати околу 3 милиони и 800 илјади денари донации, додека многу е поголема сумата која што е стигната на сметка на Министерството за здравство, таа изнесува некаде околу 110 милиони денари, и плюс во опрема се стигнати околу 903 илјади евра. Тоа се податоци, овие се податоци од 4 мај, што ви ги кажувам сега. Јас имам наведено за што се, мислам, особено донациите, во каков вид се. Тоа е буквално медицинска опрема и се тоа што значи средства за дезинфекција и така натаму, и како што се стигани, така се дистрибуирани. Меѓутоа, и овие податоци ќе мора да ги обработиме комплетно, за да се знае точно колку, кој донирал и каде е испратено. Само еден момент ќе ви кажам, на почетокот кога хаосот беше драматичен, одеднаш сите побара од државата да дистрибуира маски, ракавици, општини, локални самоуправи, мали места, институции разноразни, и верувајте, се носеше како ќе се стигне и каде може да се дистрибуира се што е потребно, затоа што пациентите доаѓаат секој момент. И вие тука немате простор многу за долги анализи, за навалувачи, по кои критериуми ќе им ги ставите. Ако ставите критериуми, ако оди по процедура на бавката, Герман многу добро знае колку дена ќе трае, а може да трае и месец дена и повеќе. Од тие причини нешто мораше да се работи. Само јас да кажам нешто. Интервентната набавка според уредбата на владата за маски на 1 април е донесена, на 27 април беше рокот за да се достават понуди. Уште не знаеме дали владата купила барем една маска. Значи нема информација дека до сега во кризата владата купила барем една маска. Е, за тоа се сомнежите, оти немаме доволно информации. Тие секогаш одат, мислам се, на спротивниот дел. Добро, еве, според најавите од Министерството за здравство, значи се смирува, да речеме, ширењето на вирусот. Сега ќе има повеќе и време и место до наредниот пик, ако дојде, да ги консолидирате и редовите во владата, за да нема вакви утки и да нема вакви пропусти, да речеме. Почитувани гледачи, гледавте Республика, имавме интервју со Рубер Поповски, министер без ресор, задолжен за јавност, учетност и транспарентност, и со Герман Филков од Центарот за граѓански комуникации. Разговаравме за транспарентноста на владата во вонредна состојба и за јавните набавки.